Затвори ги очите. Ослободи се од вревата на денот, од мислите што брзаат, од стравовите што тивко шепотат. Овој момент е свет, посветен на тивкото приближување кон оној што не создаде и оној што не не заборава. Во нив ќе најдеш доверба што стои непоколебливо во бура, тишина што зборува во ноќта и љубов што сјае и кога сѐ друго згаснува. Ова не е само едно обично слушање. Ова е враќање дома, бидејќи во овие зборови има засолниште, има потсетување дека не си сам или сама, дека дури и во најдлабокиот мрак Бог е блиску. Чујте ме, луѓе разумни. Не може да има кај Бога зло или кај Седржателот неправда. Тој постои со човекот според делата негови и му дава на секого според заслугите негови. Навистина, Бог не прави зло и Седржателот не суди криво. Кој освен него размислува за земјата и кој управува со вселената? Ако тој го свртеше срцето свое кон себе и го земеше при себе нејзиниот дух и нејзиното дишење, замиг ќе загинеше секоја плот и човекот ќе се вратеше во правот. И така, ако имаш разум, чуј го ова и внимавај на зборовите мои. Оној што ја мрази правдата, може ли да господари? И можеш ли ти да го обвинуваш Сеправедниот? Бог е најголем со силата своја. Кој е таков учител како него? Кој ќе му го посочи патот негов? Кој може да му каже: „Постапуваш неправедно“? Не заборавај да ги величаш делата негови, што луѓето ги гледаат. Сите луѓе можат да ги видат. Човек може да ги види и оддалеку. Ете, Бог е голем и ние не можеме да го познаеме. Бројот на годините негови е неиспитан. Тој ги води водните капки, собрани се лијат како дожд. Капат од облаците и се изливаат изобилно врз луѓето. И кој може да го разбере ширењето на облаците, трескотот во шаторот негов? Ете, тој ја распростре врз нив светлината своја и го покрива морското дно. Оттаму тој суди, ги суди народите, дава храна во изобилие. Тој крие во дланките свои молња и заповеда кого да удри. Грмењето дава знак да се знае за неа и добитокот чувствува што станува. И од тоа трепери срцето мое и се крева од местото свое. Чујте, чујте го гласот негов и громот што излегува од устата негова. Под целото небо се разнесува грмежот негов и светкавицата негова до краиштата на земјата. Чуј го и ова. Блажен е оној човек што не оди на советот на безбожниците, не застанува на пат на грешници и не седи во друштво на развратници. Туку му омилел законот Господов и за законот негов дење и ноќе грижливо размислува. Тоа е како дрво посадено крај вода изворска, кое својот род го дава на време и чиј лист не венее, и во сѐ што прави напредува. Но не се такви безбожниците. Тие се како прав што го разнесува ветрот. Затоа безбожниците нема да се одржат на судот, ниту грешниците во соборот на праведните. Зашто Господ го знае патот на праведните, патот пак безбожнички ќе пропадне. Те љубам, Господи, крепост моја. Господ е моја карпа, моја тврдина и мој избавител. Бог мој, засолниште мое, во кое се засолнувам, тој е мој штит, сила на спасението мое и крепост. Господ е пастир мој, ништо нема да ми недостасува. Тој ме одмара на зелени пасишта и ме води на тихи води. Ја закрепнува душата моја, ме води по патот на правдата заради името свое. Кога би тргнал и по долината на смртната сенка, нема да се исплажам од злото, зашто ти си со мене. Твојот џезол и твојата палка ме успокојуваат. Кон Тебе, Господи, ја издигнувам душата моја. Во Тебе се надавам, да не се посрамам, да не ликуваат над мене непријателите мои. Да не се посрамат оние што се надеваат на Тебе, да се посрамат оние што со леснотија изневеруваат. Покажи ми ги, Господи, патиштата Твои и научи ме да врвам по патеките Твои. Упати ме кон Твојата вистина и научи ме, зашто Ти си Бог на моето спасение. На Тебе се надавам секој ден. Спомни си ги штедростите Твои, Господи, и милостите Твои, зашто се вечни. Добар и праведен е Господ. Грешниците ги изведува на пат, ги упатува понизните кон правда и ги учи на своите патишта. Сите патишта Господови се милост и вистина за оние кои го пазат заветот Негов. Заради Твоето име, прости ми го гревот мој, зашто е голем. Кои се тие што имаат страхопочит кон Господ? Ним Тој ќе им го покаже кој пат да го изберат. Нивната душа ќе почива во добро, нивното семе ќе ја наследи земјата. Близок им е Господ на оние што имаат страхопочит кон Него. Ним им го открива заветот свој. Очите мои секогаш се кон Господ, зашто Тој ги вади од стапица нозете мои. Погледни на мене и смилувај се на мене, зашто сум самотен и во мака. Скрбите на срцето мое олесни ми ги, извади ме од мојата потиштеност. Погледај ги страдањата и маките мои, па прости ми ги сите гревови. Погледни ги моите непријатели, колку ми се намножија и колку многу ме мразат. Запази ја душата моја и избави ме, зашто во Тебе се надевам. Господ е моја светлина и мое спасение. Од кого да се плашам? Господ, крепост на мојот живот. Од кого ќе стравувам? Кога се приближија до мене злобни противници и непријатели, за да го изедат телото мое, се сопнаа и паднаа. И полк да се крене против мене, нема да се исплашам. Дури и цела војска да се дигне против мене, и тогаш ќе бидам полн со доверба. Само за едно го молам Господа, само тоа го сакам. Да останам во домот Господов преку сите денови на животот мој, да ја гледам Господовата убавина и да се поучувам на неговиот свет храм. Зашто во злочест ден тој би ме сокрил во својата скинија, би ме сокрил под покривот на своето живеалиште, би ме искачил на карпа. Тогаш главата моја ќе се издигне над непријателите што ме опкружуваат, и јас ќе принесам во скинијата негова жртва поради радоста, па ќе пеам и ќе го фалам Господа. Осуди ги, Господи, оние кои ме осудуваат, и собори ги оние што се борат против мене. Земи оружје и штит и дојди ми на помош. Нека бидат посрамени и исмеани оние што ја бараат душата моја. Нека се повлечат и нека се посрамат оние што ми мислат зло. Блажен е оној човек, кого Господ не го смета за виновен и во чиј дух нема измама. Блажен е оној народ на кој Господ му е Бог и луѓето кои тој ги избрал за наследство свое. Од небесата гледа Господ, ги гледа сите синови човечки. Од престолот на кој седи, ги набљудува сите кои живеат по земјата. Тој, кој на сите ним им ги создал срцата, пази на сите дела нивни. Очите Господови се врз оние кои имаат страхопочит кон Него, и оние кои имаат верба во милоста Негова. Тој ќе ја спаси душата нивна од смрт и во време на глад ќе ги прехрани. Душата наша се надова во Господ, зашто тој е наш помошник и наш заштитник. Зашто во Него ќе се весели срцето наше, зашто во светото име Негово веруваме. Сака ли човек да живее и да види добри денови? Нека си го воздржува јазикот од зло и устата своја од лаги. Нека се клони од зло и нека прави добро, да бара мир и да врви по него. Очите на Господ се насочени кон праведните и ушите негови кон молитвите нивни. Но лицето на Господ е против оние што вршат зло. Ќе го истреби од земјата споменот за нив. Кога викаат праведните, Господ ги слуша и ги спасува. Ги спасува од сите маки нивни. Блиску е Господ до оние со скршено срце, и смирените по дух ќе ги спаси. Бројни се маките на праведните, но од сите нив Господ ќе ги избави. Господ ги чува сите коски нивни, и ниедна од нив нема да се скрши. Злото му носи смрт на грешникот, оние што го мразат праведниот ќе платат. Господ ќе ги спаси душите на слугите свои и никој од оние кои прибегнуваат кон него нема да биде осуден. Трпеливо се надевав на Господ, и тој се наклони над мене и ја чу молитвата моја. Ме изведе од длабината на јазот и од длабоката тиња, па ги постави нозете мои на камен и ги зацврсти стапалата. А во устата моја вложи нова песна. Мнозина ќе видат и страв ќе ги фати, и ќе се надеваат на Господ. Блажен е оној човек што верува во Господ и не се обраќа кон горделивите и кон оние што застрануваат по идоли. Не може да има кај Бога зло или неправда. Тој постапува со човекот според делата негови и му дава на секого според заслугите негови. Бог не прави ни зло, ниту пак суди криво. Благословувајте го, народе, нашиот Бог, и искажете му похвала гласно. Тој и даде живот на нашата душа и не дозволи да потклекнат нозете наши. Ти не испита, Боже, не очисти како што среброто со оганj се пречистува. Ти не воведе при примка, ни стави товар на нашите плеки. Допушти луѓето да ни се качат на глава, минавме низ оганj и вода, но не изведе да здивнеме. Синко, не заборава ја поуката моја и срцето твое да ги чува заповедите мои, зашто тие ќе ти придадат долги дни, години на живот и мир. Милоста и вистината да не бидат скудни за тебе. Обеси ги на вратот свој, напиши ги врз плочите на срцето свое. Па ќе најдеш милост и благоволение пред очите на Бога. Надевај се на Господ од се срце и не се потпирај врз твојот разум. По сите свои патишта размислувај за Него и Тој ќе ти го покаже твојот пат. Не сметај се за мудрец, имај страв од Господ и бегај од злото. Тоа ќе биде здравје за твоето тело и лек за твоите коски. Не занемарувај ја, синко, казната од Господ и да не ти е тешко од неговото укорување, зашто кого Господ го сака, него и го кара, како и таткото синот свој што го љуби. Амин.